го отвараме денешниот утрински брифинг со првиот разговор за денеска, за кого станува збор. Чаловски. Тоа е председателот на Независната угостителска комора, господин Здравко Јосифовски, на кого му велам добро утро, бидејќи го имаме веќе во брифинг. Добро утро. Добро утро, Владко. Добро утро на вашите слушатели и гледачи и за Слободна ТВ. Ви благодарам, господин Јосифовски. Денеска се менуваат дел од оние нели протоколи, угостителските објекти ќе работат до 21 часот. Каква е првичната реакција? Значи, поголем проблем ќе настане со работата до 21 часот, него што угостителите ќе имаат бенефит, затоа што не гледаме никаква логика од цепкањето на работното време, бидејќи неможности угостителите за ова сега повторно скратено работно време да го организираат своето работење во смени или да ги организираат постојните, значи вработени да работат продолжено работно време. Што значи работното време не смее да биде пречка во работењето на угостителските објекти, затоа што суштината поради која што беше ограничено работното време не постои, односно Државниот пазарен инспекторат на тие што ги прекршува условите за работа, односно протоколите за работа на угостителските објекти, сега има зголемени ингеренции и може слободно на лице место тие што не почитуваат да ги казнуваат, која што беше една од причините за која беше направено рестрикцијата на работното време. Затоа, значи во моментов работното време многу беше подобро да се врати нормалното и редовното работно време на угостителите, а да се поработи повеќе на протоколите или препораките за работа на угостителските објекти и да се посвети повеќе внимание на едукацијата и културата во однос на ситуацијата од пандемијата во која што се наоѓа. Кога велите во нормалното работно време зборуваме за после 21 часот? Да, кога велам за нормалното работно време, велам за работното време кое што е утврдено со Законот за угостителска дејност и е прецизирано точно под кој и на кој начин угостителските објекти можат да работат, значи во моментот. А ова што велам на измени на одлуки што ги носи владата, значи со нашата иницијатива на за покренување за уставност на истите одлуки, а практички очекуваме да покажеме и докажеме дека е незаконска и дека ниједна одлука не може да биде над законот со кој што се регулира работното време. А ова што велат од влада дека од следната недела можно е да се врати баш тоа нормално време за кое вие говорите? Не, владата повторно следната недела ќе врши цепкање на работното време. Ние сега као да се играме, значи сакам некам до колку сатот може да работиме, до колку нема да работиме. Наредната недела вика дека ќе работиме до 23, па после до 24. Мислам што апсолутно нема никаква логика и потреба од такви тумбации на времето. Значи треба да се каже точно, ако почнуваме од први да работиме целосно работно време, нека кажат дека од први ќе работиме со целосно работно време, наместо да се играме ветувања кои што не можат да се исполнат и кои што повторно ќе бидат со некои ограничувања или лимити во однос на работното време. Господин Јосифовски, ја знам дека немаме еден час за да ги разговараме барањата на Независната угостителска комора, меѓутоа вие барате до 25 јануари да се седне со некој представник од владата за да се исполнат одредени барања. Кои се приоритетните барања на Независната угостителска комора? Значи, ние не бараме да седнеме со представник, него ние бараме да седнеме со одговорните лица и релевантните институции кои што одлучуваат во контекст на кои мерки ќе ги донесат како подршка и помош, поготово за угостителската индустрија, која што е една од најзагрозените. Да. Значи, ние први јавно и транспарентно уште пред нова година кажавме дека угостителството има потреба од директни мерки наменети исклучиво за нив, затоа што е единствена гранка која што работи под ограничени протоколи и работи со рестриктивно работно време. Нашите значи предлози, барања и очекувања од владата и од Министерството за економија, кој што е креатор на овие сет економски мерки наменети за угостителството, ги доставивме и објавивме јавно се со цел да луѓето се запознаат и сите угостители да знаат што е тоа што комората во име на угостителската индустрија бара и очекува од владата да направи. Основната мерка која што е донесена е значи да се продолжи субвенцијата за плати, меѓутоа да биде безусловна за угостителската индустрија. Значи секој оној кој што врши и има вработено угостителски работници во својот угостителски објект, значи да му се додели субвенција на плата во висина на бруто платата што е исплатува на вработените, се со цел да ги одржи во целост вработените, бидејќи најголемиот проблем во угостителската индустрија, како што знаете, е проблемот со вработените. И колку време
Колку време би можело да трае тоа да се исплаќа целосна сума? Значи, ние кажавме се додека трајат ограничувањата со кои што угостителите ќе бидат ограничени во своето работно време, односно протоколите со кои што ќе се ограничува просторот и условите за работа, треба да постои поддршка и субвенција за плата. Дали тоа ќе биде наредните два месеци после вакцината ќе исчезне или ќе биде до крајот на септември, све зависи од одлуките на владата што ги носи по препорака на Комисија за заразни болести. Господин Јосифовски, јас од следејќи ги оние досе, ова е сега петти сет на мерки, во секој од нив имаше, сега јас не сум дел од нели секако угостителството, па нема да се согласиме, може би, меѓутоа во секој од нив имаше некаква мерка за угостителите. Имате ли вие некаква бројка колку луѓе, всушност колку собственици на угостителски објект не ги исполниле оние субвенции кои што им беа давани од државата, а не им ги исплатиле на работниците? Колку од нив ја злоупотребиле дел од мерките? Значи, злоупотреба на мерките може би погрешен збор. Прашање дали тие луѓе не ги исплатиле за тоа што нивните сметки биле блокирани или не биле во можност да обезбедат остатокот од платите кои што биле потребни за субвенција. Меѓутоа, тоа е толку мала бројка во однос на тие 70 милиони или 250 000 плати, како што вика државата, што требаше да ги подели за месеците октомври, ноември, декември. Така да е милозорна за по тој основ да се зборува. Оно што е побитно, колку од угостителите не успеа да искористат оваа мерка, поради условите кои што беше наменета, поради условите од кои требаше да се искористи. Значи, добар дел од угостителските објекти кои што работеа за време на летниот период и кои што од причина што во летото запослуваат поголем број на вработени, поради основното барање на мерката за да се пара субвенција за плати, беше да се задржи бројот на вработени со месец август, излегува дека најголемиот број туристички угостителски објекти што работеа не успеа да искористат мерката. Понатаму други фирми кои што во моментот има блокирани сметки по неисплатени даноци или блокирани сметки по неисплатени претходни плати, исто така нема право на субвенција за поддршка и помош на платата. Така да субвенцијата доколку се дели, кога се вика дека е помош, бидејќи во случајов ние повторно викаме дека е субвенција помош, а на крај се испоставува доколку фирмата заврши позитивна година, дека истата треба оваа година во месец октомври, ноември, декември да се врати. Што значи на некој начин целокупната таа субвенција не е ни субвенција, туку представува само државен кредит за премостување на обврски кои што ги имаат угостителите по основ на своето тековно работење од ограничувањата кои што произлегуваат на мерките на владата што ги носи. Да, господин Јосифовски, за крај да ве прашам, како ќе се опоравуваат оние, не, има уште едно многу важно прашање, а тоа е колку оној delivery систем или систем на испорака на храна, ајде да речам, кога збориме за угостителски објекти, голем дел од нив се бават, нели, со храна, колку тоа има возможи да го одржат бизнисот и како овој бизнис ќе се опоравува после пандемијата? Значи, дел од угостителите успеа на време да се прилагодат кон новите услови и да воведат една нова опција кој што претходно не размислувале, тоа е достава на храна до своите гости, се со цел да одржат некоја комуникација со нив. Па добро, и да заработат секако. Како? И да заработат секако. Далеку се работи од заработката, меѓутоа се работеше да ги одржат своите капацитети во функција и колку толку да ја минимализираат загубата. Што значи тоа? Значи, ако они од затворањето, од кога почнаа првите моменти да работат со достава, до моментот кога почнаа да се отвараат услови за работа на целосно угостителските објекти, значи, делот од приходите ги остварува така наречената достава и некои од нив успеа дури да ја развеат како посебна деловна единица со што остваруваат и пристојни приходи во моментот. Меѓутоа, тие приходи ни оддалеку не можат да ги покријат трошоците кои што се необходни за работа на еден угостителски објект, бидејќи угостителските објекти не се прилагодени за работа на достава. Угостителските објекти сепак се угостителски објекти кои што служат храна на лице место. Самата достава по себе може би да представува профитабилна доколку се работи во други услови, односно не мора да имате посебно централизиран објект во центарот на градот или да имате соодветни простори кај што се служи храна, него само да имате убава кујна каде што храната се подготвува, односно пристојни простори кои што ги исполнуваат минимално техничките услови за подготовка на храна. Така, господин Јосифовски, јас ви благодарам на одвоеното време и ова јавување во утрински брифинг. Да напоменеме уште еднаш, угостителските објекти од
денеска ќе работат до 21 часот. А со вас, господин Асифовски, се слушаме во некој од наредните секако прилики. Ви благодарам. Поздрав и благодарам и на вас, имајте убав ден.